Владата, како што изгледа, ја прифати помошта што ја понуди лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски за набавка на енергенци по поевтина цена отколку брзанската. Мицковски денеска рече дека има информации дека представници од извршната власт ќе се сретнат со компаниите кои тој ги посочил на владата за набавка на газ и мазут, а додаде дека ВМРО-ДПМНЕ со доставување на контактите ја завршила својата работа. Позициите се предадени и од информациите кои што јас ги имам, ќе има официјално исследување во текот на следниве ден или два. Што кој ќе биде резултатот, како понатаму ќе се одвива процесот, јас не можам да гарантирам, бидејќи јас немам намера да се вклучувам во комерцијалниот дел. Таму си има надлежни институции, одговорни лица кои што треба тој процес да го движат во таа насока. Шефот на опозицијата рече дека не е вистина дека владата помогнала на 72.000 компании во земјава, бидејќи според статистиките на Евростат, македонските компании се меѓу оние кои плаќаат најскапа струја во Европа. Македонската индустрија, македонското стопанство, македонските компании плаќаат убедливо најскапа струја споредено со нивните колеги во регионот. И се осми на скалата по највисока цена. Осми се на скалата по највисока цена во Европа. Значи, од 40 држави колку што се на таа ранг листа на Евростат, македонските компании се осми според цената, висината на цената која што ја плаќаат за струјата. Мицковски рече дека сега не е време за дневни политики и дека треба што повеќе да им се помогне на граѓаните и компаниите, бидејќи компаниите нема да можат да ја платат високата цена за енергенци и голем број од нив ќе банкнотираат, ќе пропаднат, а многу работници ќе останат без работа.